В изминалата 2020 изчистихме 20 села. Сега последните информации от колегите, що са на терен, значи има дея некъде около 21. Що значи повторно се движиме около ова брой 20 села. Може да кажем дека истите депони, што беа изчистени 2020 година, сега се повторят пак. Почнувајќи од денес, јавното предпријатие за комунално денес и комуналите од Струмица започнува со пролетното чистење на дивите депони. И денес се наоѓаме на влезот пред населеното место Банско. Се работи за, може да кажем, најголемата дива депонија на територијата на општината Струмица. Како што може и да се видат снимките, постои градежен шут, постои комунален отпад, постои растителен биоразградлив отпад. Значи, може да кажем дека ова дива депонија е рубло на ова туристичко место. Затоа и се решивме денес да почнеме од оваа локација, а во текот на следниот период продолжуваме во сите населени места со чистење на таквите диви депонија. Покрај тоа паралелно во идниот период, значи во следните 2 до 3 месеци, ќе јавното предпријатие Комуналец веќе изработи агенда покрај чистењето на диви депонија да се врши генерално чистење на населените места. Како и во градот, во населените места и во градот. Исто така, покрај одржувањето на јавната комунална хигиена, на мислење сме да спроведеме акција за собирање на кабаст отпад и електронски отпад од самите домови на граѓаните, значи тоа ќе важи како за населените места, така и за градот Струмица. Поточно, со која динамика и како ќе се одвиват ова акција на јавната комунална Струмица, ќе биде објавена во медиумите, така да секој од населените места, па и граѓаните од градот Струмица, ќе знаат кој ден и на која локација се наоѓаат нашите возила да го собират таков вид.